time. Се извинувам, но мора да говорам на англиски, иако доста добро го разбирам на македонскиот јазик. Actually, Minister said the most important key messages for today's meeting about land consolidation, about the novelty of the process in the country, about what is happening in the field of land consolidation. Всушност, министерот ги покри клучните точки за целиот процес на консолидација, за новитетот кој тој го представува и неговите подробности. And I'm glad that I am the team leader of FAO project for implementation of of land consolidation in the country. И навистина ми е мило што имам чест да го водам овој проект во име на FAO во државата. Because land consolidation, even if it is a new process in the Republic of North Macedonia, it is not a new process in many other European countries. Иако консолидација е нов процес за Република Северна Македонија, тоа не е нов процес за остатокот од светот. Actually, this process in all the EU member states, in new EU member states, also in the European countries that are not the EU member states, is going on for 100 years and even more. Овој процес во членки, земји членки на Европската Унија, како и други европски земји кои не се членки на Европската Унија, е процес кој се одвива 100 години и повеќе. And actually, there are examples, there are experiences, and it is good that FAO is capturing experiences of land consolidation from different countries and is ready to assist your country to build up land consolidation in the best possible way. И е одлично што постојат примери и искуства од многу различни држави за консолидација, а FAO е во позиција да може да ги сумира, да ги собере сите тие различни искуства и да ги донесе и помогне да се применат во во вашата држава на најдобар можен начин. Me myself, I come from Lithuania, a small Baltic country which joined the European Union in the year 2004. Јас лично доаѓам од Литванија, мала балтичка држава која се приклучи на Европската Унија во 2004 година. And we also have small farms and small land parcels if we compare with the German farms, with the Dutch farms, with the Danish farms. Кога ги споредиле фармите во Литванија, во споредба со данските, холандските, ние исто така имаме мали земјоделски стопанства. And when land reform was coming to the end in the year 2000, we immediately recognized that we need land consolidation in our country. И кога започнавме ние со реформите во земјиштето, веднаш увидовме дека консолидација е еден од необходните аспекти во реформата. And we started doing different pilot projects from the year 2000, but already from the year 2004 we had the legislation in place and we started the first real projects. And land consolidation is a process which is developing and it's going on until now and it's being funded by the European Union. Овој процес во Литванија со пилотирање и со првични искуства започна во 2000-тата. Првичните легислативи и закони во Литванија беа воспоставени во 2004-та, но ова е процес кој се уште трае и е поддржан и финансиран од Европската Унија. Because land consolidation is a successful tool for rural development, for improvement of agricultural structures, only if the land owners in the end of this process they are happy. Консолидацијата е една многу клучна алатка во руралниот развој, но на крајот од денот таа вистински носи успех само ако земјоделците се задоволни и среќни. And you imagine it is not easy to make many people happy in the bigger area because everybody has different problems. И секако не е можно сите да бидат среќни во една голема област, бидејќи секој има различни проблеми. And in the Republic of North Macedonia, you have extremely small farms. When the average farm size is 1 hectare and 62, so it's very small. And very many land parcels consist of this farm, like 7-8 land parcels.
parcels in this small farm. This is extreme fragmentation of agricultural land. А во Република Северна Македонија постои екстремна фрагментираност на земјоделското земјиште, односно каде што има фарми кои се со просечни површини од хектар 1,62 хектари, што е навистина голем предизвик за употреба на земјиште. So first of all, land consolidation could help these small agricultural farms to improve the shape of their land parcels, to bring the scattered land parcels together, and to make more competitive in competition in the market. И најпрво нешто што со консолидација може да се постигне е тоа е да се помогне токму на тие мали фарми кои ќе ја консолидираат својата земја и ќе бидат поконкурентни на пазарот. But also there are other challenges in the rural areas, like construction of new infrastructure objects, highways, railways. When the construction new path of the road is cutting land into several sides of the road. Исто така има и други предизвици кои се појавуваат во руралните средини, како на пример кога се градат реализираат големи инфраструктурни проекти како патишта, автопати, железници, во ситуации кога тие пресекуваат земјоделско земјиште, консолидација може да помогне во подобра реализација на истите. So when land consolidation is being implemented together with the infrastructure development, it is more efficient, it is cheaper for the state, it costs less, and it makes happy also the farmers who have land on both sides of the road, for example. И кога примената и реализацијата на инфраструктурните проекти ќе се синхронизира заедно со консолидација, тоа ќе бидат и двата процеси ќе бидат поевтини, земјоделците ќе бидат позадоволни, на пример во ситуации ќе се избегнуваат ситуации каде што парцелите на земјоделците би дошла на двете различни страни од еден нов пат.